Во пријатна, позитивна и хумана атмосфера, денес со крводарителите од Делчево се одржа редовната мајска крводарителска акција. Акција на која крводарителите го подарија единствениот лек кој може да го даде човекот, капката која живот значи. Вашата камера се наоѓа во просториите на Црвен крст Делчево, каде што се реализира редовната крводарителска акција за месец мај. Во соработка со Обштинската организација за Црвен крст Делчево, Службата за трансфузионна медицина Делчево и Регионалниот центар за трансфузионна медицина од Штип. Акцијата се одвива професионално и успешно, што може да го забележат и вашите кадри. Во рамки на одржаната крводарителска акција беа собрани 44 крвни единици, а во неа подеднакво учествуваа и оние кои што за прв пат даруваа крв како и редовните крводарители. Имаме една пријатна, позитивна и хумана атмосфера. Моја лична благодарност до сите крводарители кои што одлучија денеска да ја подадат својата рака во знак на хуманост и алтруизам, бидејќи нема никаква друга замена за човечката крв. Тоа е единствениот лек од сите лекови кој што може да се даде, да го даде човекот. Инаку, благодарност и до Обштинската организација на Црвениот крст за одличната соработка, како и на вашата екипа, која секогаш е тука со нас, заедно, преку незините кадри, да ја представи хуманоста на нашите крводарители до гледачите на Канал Плюс телевизија. Инаку, според предвидената динамика на реализација на крводарителските акции, Обштинската организација на Црвен крст од Делчево, за утре крводарителска акција планира и во Обштина Македонска Каменица.